Нема прејадени и отруени од алкохол за Велигден во Штип. Ниту еден случај не евидентирале екипите на брзата помош во текот на изминатиот празничен викенд. Па не, значи, очекувано беше, но овој викенд и овие денови немаше апсолутно никакви проблеми од таа страна. Што се однесува за останатите интервенции, најчесто превладувале воспаление на грло и кашлица. Од амбулантски прегледи има извршено 278 амбулантски прегледи, од кои што најчесто се со симптоми на кашлица, со симптоми на воспалено грло, синузити, има поретко гастроентерохепатолошки проблеми, односно повраќање и проливи, кои што се, нели, третирани од страна на итната медицинска помош. И од страна на извршување на теренски прегледи се од петокот до понеделникот 44 интервенции на терен. Севкупно изминатиот празничен викенд, Штипската брза помош евидентирала 322 интервенции, што според нив е зголемен обем на работа.